Оваа здравствена криза отвори многу дилеми и предизвици во светски размер и во сите општествени сфери. Предизвика глобални ефекти, неспоредливи со другите настани во 20-тиот и 21-виот век. Здравствената криза ги погоди сите земји во светот, предизвика непроценливи економски и социјални последици, од кои светот ќе заклепнува најверојатно уште долго време. Бидејќи доаѓам од секторот за еднакви можности, морам да кажам и од родов аспект. Истражувањата покажуваат дека пандемијата ги засили веќе постоечките нееднаквости и е закана за стопирање или враќање на придобивките од декадите на колективниот напредок, особено во полето на родовата еднаквост. Со оглед на тоа што жените се на првата борбена линија во битката со вирусот, како медицински персонал, но и во домаќинствата, каде го преземаат најголемиот товар за грижа и за едукација на децата, кризата несомнено има и родова димензија. Токму затоа денеска ќе говориме за прашања поврзани со правниот механизам од областа на трудот,